безбедно растојание, дезинфекција на раце, лична карта, отпечаток од прст, подпис на хартиениот избирачки список, па дури тогаш гласачко ливче во раце. На гласачките места ќе има по две кутии, една за градоначалник, друга за советници. Постапката на гласање не се разликува многу од претходните избори, освен во еден сегмент, отпечатокот од прст кој кајнески се употреби за првпат на избори. Тесниот показалец на апаратчето ќе ги активира податоците внесени претходно за гласачот и ќе покаже дали некој е во избирачкиот список, дали може да гласа или веќе гласал на друго место. Доколку некој има непрепознатлив отпечаток, ќе има уште две проверки. Личната карта се става во скенер и се чека да излезат податоците, а доколку и тоа не успее, се врши проверка преку матичниот број. Уредите ќе стојат на маса пред сите избирачки одбори, тоа по еден на секое избирачко место. На секои два часа уредот ќе принта извештај за вкупниот број на лица кои гласале на избирачкото место. Председателот на ДИКУ верува дека со утрешната последна пратка ќе се обезбедат и повеќе од доволно апарати за сите избирачки места. Ќе има 520 резервни апарати како и план доколку некој се расипи или нема можност за напојување со електрична енергија. Во моментот во ДИК се полнат сите убизи, односно уреди, со податоците како што видовте од избирачките места. Секој апарат ќе има податоци од тоа избирачко место и таму се тие луѓе што треба да гласаат. Значи нема да биде, како што каже колегата, ќе биде офлайн, а не онлайн. А апаратот работи на струја. А со апаратот има вградени внатре литиумски батерии, кои трајат по 12 часа, меѓутоа може да се полнат. Значи ако сте има струја, продолжува гласањето со батерии. Кога ќе дојде, повторно се вклучува во струја. Така да нема никаков проблем со тоа, ниту пак има проблем со тоа интернет или нема интернет. Во врска со проблемите со струјата на 34 избирачки места од ДИК тврда дека дефектите ќе се отстранат, во спротивно ќе се користат УВ ламба и спрејови. Во текот на викендот ќе се наполнат апаратите кои во петок ќе бидат разнесени по избирачките места. Даштевски се надева дека со овие апарати ќе се надминат и постојаните проблеми со фантомските гласачи кои се појавуваат во избирачкиот список на секои избори.